Македонија скок на 24 места на ранг листата на Transparency International, која го мери индексот за перцепција на корупција. Поланскиот црн рекорд и 111-тото место на листата. Годинава Македонија се најде на 87-мото место, што е најдобра позиција во изминативе 5 години. Македонија има 39 од можни 100 поени, што е за 4 повеќе од лани. Сепак земјава останува под глобалниот просек од 43 поени, како и две третини од земјите во светот. Директорката на Transparency International Македонија Слаѓана Тасева вели напредокот се должи на неколку области, вклучително и борбата против корупцијата. Вклучително и судските предмети за висока корупција, за кои што веќе се изрекоа санкции, работењето на Државната комисија за спречување на корупцијата и подобрувањето на условите за работа на комисијата, акцијскиот план или координираната активност што ја направи владата во подобрување на активностите од страна на извршната власт во она што таа треба да го направи за превенција и борба против корупцијата. Со скокот на листата на социјалните мрежи се пофали и екс-вице-премиерот за борба против корупција Љупчо Николовски, велејки дека напорната работа покажала резултат. Сепак Тасева вели дека нема простор за задоволство, туку ова е поттик да се продолжи со работа, бидејќи сме далеко од најдобрата позиција, 66-то место во 2015-та година. Главни предизвици понатаму се унапредувањето на човековите права и судските реформи, додава таа. Имаме многу работа, судската реформа форма ни е најнеопходна и најитна, затоа што тука во тој дел, во тие индекси, се уште не покажуваме напредок. Ова не треба да ни представува големо задоволство, сепак резултатот е низок, ние имаме 39 индексни поени, сме на 87-то место. Во однос на регионот, најголем проблем со корупцијата според Transparency има аспирантот за Европската унија Албанија, која бележи пад од 6 места во однос на минатата година и го дели 110-то место со Босна и Херцеговина, а веднаш понив следува Србија, која е на 96-то место, најлоша позиција изминативе 5 години. Словенија е убедливо најдобра во регионот, иако бележи пад од 6 места и се наоѓа на 41-то место. На глобално ниво, традиционално најмалку корупција има во скандинавските земји и во Нов Зеланд, а најмногу во Јужен Судан, Јемен, Венецуела, Сомалија и Сирија.